35 милиони денари одобри Агенцијата за поддршка на земјоделството и руралниот развој за два проекти аплициран и од Центарот за развој на ИПР. Одобрени се скоро 20 милиона, 19 милиона 780 илјади денари. Тоа е за проект кој што ќе го работиме со општина Карбинци, изградба на пристапен пат за планински населените места Вратешка, Калаузлија и Кепечаклија. За вториот одобрен проект, деталите се следниве. Ќе работиме со општина Кочани, се работи за изградба на пристапен пат од село Оризари до манастирот Света Богородица, туристичка населба Добра Вода. Одобрени се средства од 15 милиона денари. Во наредниот период се очекува интензивна комуникација на релација ИПР и градоначалниците на Карбинци и Кочани со цел стручно-административна помош за распишување на јавните набавки, со цел за побрза реализација на доделените средства за побрз старт на споменатите проекти во обете општини.